Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите торта со брусници. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме и ги делиме белките од жолчките. Ги матиме белките со миксер. Во тенџере ги ставаме путерот и чоколадата. Тенџерето го ставаме на оган. Откако путерот и чоколадата ќе се растопат, го тргаме тенџерето од оган. Во садот со жолчките го додаваме шеќерот. Додаваме и 4 лажици топла вода. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Во садот ја додаваме изладената растопена чоколада со путер. Матиме со миксер додека смесата се соедини. Потоа ги додаваме прашокот за печиво, брашното и какаото. Ги додаваме изматените белки. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тркалезната тава за печење ја облажуваме со хартија. Во тавата го ставаме тестото за пандишпан. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган го ставаме путерот да се загрее. Откако путерот ќе се растопи, во тенџерето ги додаваме брусниците, 2 лажици шеќер и медот. Мешаме со лажица. По неколку минути варење го тргаме тенџерето од оган. Во друго тенџере на оган ја ставаме белата чоколада да се растопи. Во длабок сад ја ставаме слатката павлака. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната цврстина. Во друг длабок сад пак го ставаме сирењето. Го додаваме преостанатиот шеќер. Матиме со миксер додека сирењето не се иситни. Потоа сирењето го додаваме во садот со шлагот. Во садот ја додаваме изладената растопена чоколада. Матиме со миксер додека смесата се соедини. Во друго тенџере на оган ги ставаме желатинот и водата. Откако содржината ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Со алатка за пире ги гмечиме брусниците во тенџерето. Го додаваме сварениот желатин. Мешаме со лажица. Филот го делиме на два еднакви дела. Во едниот сад ги додаваме изладените брусници со желатин. Мешаме со лажица додека филот се соедини. Го вадиме пандишпанот од тавата. Ја отстрануваме хартијата и го ставаме пандишпанот на чинија за торта. Врз пандишпанот го нанесуваме филот со брусници. Врз него го нанесуваме белиот фил. Украсуваме со брусници и зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 80-ина минути. Добар апетит!